Денес православната црква ги празнува преподобниот Јован, ученик на свети Григорий Декаполит, светиот маченик Јован Новијанински, светите маченици Виктор, Зотик, Зинон, Акиндин и Северијан. Преподобен Јован, ученик на свети Григорий Декаполит. Во времето на иконоборната ерес, царот Лав Ерменецот го ставил преподобниот Јован на Маки, заедно со неговиот учител свети Григорий и со свети Јосиф Песнописец. Кога свети Григорий го завршил својот земен живот, Јован станал игумен на Декаполитовиот манастир во Цариград. Станувајќи игумен, тој го удвоил својот подвиг заради Царството Божјо. Завршил мирно околу 820 година, а по смртта свети Јосиф го погребал чесно близу до гробот на свети Григорий. Свети маченик Јован Новијанински бил родом од Јанина, некогашната престолнина на царот Пир. Кога неговите сиромашни родители изумреле, тогаш младиот Јован се преселил во Цариград и таму го продолжил својот занает. Не многу пред тоа, турците го освоиле Цариград и мнозина од христијаните од страв се одрекле од Христа и ја примиле Мухамедовата вера. Свети Јован имал свој дуќан токму меѓу ваквите потурчени. Колку повеќе младиот Јован горел од љубов кон Христа Господа, толку посилно се искажувал како христијанин пред овие предавници Христови и почнал со нив да се препира за верата, па најпосле и да ги укорува заради предавството на Христа. Тогаш тие го одвлекле пред судот и лажно го оптужиле дека и тој порано го примил исламот, па сега повторно се вратил во христијанството. Откако бил мачен и тепан со стапови и железни шипки, го фрлиле во самица. Следниот ден било воскресението Христово и повторно го повеле на мачење, а Јован излегол радосно пеејки. Христос воскресна од мртвите. На своите мачители тој храбро им рекол: правете што сакате, зашто поскоро да ме испратите од овој кратковремен живот во животот вечен. Роб Христов сум, на Христа му последувам, за Христа умирам, за со него да би живеел. По овој настан, Јован бил врзан во синџири и го однеле на клада. Видувајќи голем оган, подготвен за него, Јован самиот потрчал и скокнал во пламенот. А неговите мачители, гледајќи како тој ја љуби смртта во огнот, го извлекле од огнот и го осудиле на смрт со меч. Кога му ја одсекле главата, ги фрлиле и главата и телото во огнот. Подоцна, христијаните ја растргнале пепелта и собрале некои останки од неговите чесни и чудотворни мошти, ги погребале во Великата црква во Цариград. Така, овој светител завршил со маченичка смрт и примил славен маченички венец, свети Јован Јанински, на 18 април 1526 година. Свети маченици Виктор, Зотик, Зинон, Акиндин и Северијан. Сите биле мачени во времето на царот Диоклицијан. Биле незнабожци, додека не го видели измачувањето на свети Георгиј Великомаченикот. Но сведочејќи ги маките и храброста на овој славен маченик и многуте чуда што се појавиле тогаш, тие ја примиле верата христијанска, за која набргу и пострадале и со слава биле овенчани.